Дискутабилни критериуми кои траат во континуитет, веќе сме уморни да реагираме на небулозни одлуки, велат уметниците за одобрените проекти кои ги објави Министерството за култура. За Петар Андоновски, добитник на Европската награда за литература и наградата Рома на годината, чии дела се преведени на десетици јазици, збунувачки е дека новиот роман со кој конкурирал е одбиен, додека превод на неговиот роман «Страф од варвари», преведен на албански јазик, е подржан. Романот ќе го објавам и без подршка на Министерството, вели тој. Според кој критериум превод на друг јазик се смета за национален интерес, а книга напишана на македонски јазик не е дел од националниот интерес? Очекувано беше дека нема да поминам. Уште на почеток на годината, кога гостував во вашата телевизија, јас реков дека шансите да не добијам се многу големи. Причините се јасни, се работи за класична освета на министерката. За сите они критики јавни од моја страна минатата година, место да се занимаваме со тоа што треба ние писателите се занимаваме со пишувањето, ние се занимаваме со суетна министерка. Но сакам да подсетам тука дека и многу посуетни и многу помоќни министери пред нејзе се обидувале да не замолчат, но не успевале. Револтиран сум гледајќи ги резултатите и невозможно е да се сублимира тоа понижување. За урбаната музика и независните културни работници сето ова е демотивирачки, вели публицистот и автор на македонската рок енциклопедија Тошо Филиповски. Одбивам да полемизирам на ваков начин со замислени министри и министерки кои удобно заседнати во своите фотели одлучуваат за нашите проекти. Просто немаат кредибилитет да проценуваат што е национален интерес во културата, затоа што не ја сваќаат културата во сета незина шареноликост и убавина. Мене секако нема да ме поколебаат да продолжам да ја забележувам музичката историја на мојот народ низ книги, плочи, изложби или предавања, но никогаш нема да им простам на министрите и министерките кои ја понижуваат нашата културна меморија. Минимални средства за Сдруженијето на джез музичари, но ниту денар за биг бендот на ЗДЖМ, кои имаа концерти со Франческо Берцати, Луис Бонила, Рамбо Амадеус и Курт Елинг. Нејасно како комисијата или министерството ја има иземено, односно го нема земено во предвид постоењето на биг бендот за оваа година, со оркестар кој што има веќе добиено награда од Соком, кај што има свирено со три добитници на Гремија, има настапувано надвор од Македонија, као на Загребскиот фестивал и во Тирана. Според Министерството за култура, програмата е донесена по професионални критериуми. Секој апликант кој има забелешки на резултатите против решението може да изјави жалба до Државната комисија за одлучување во управна постапка и постапка од работен однос во втор степен во рок од 15 дена од денот на приемот на решението, стои во дописот на надлежното министерство.